Добар ден, почитувани гледачи, го следите Дневникот на Телевизија Плюс. Почуваме по кратките најави. 450 подписи во Куманово треба да соберат независните кандидати за да се вклучат во трката за советничко или градоначалничко место. Во среда и четврток, третирање против крлежи. Културно-информативниот центар Спона со активна работа периодов. Кандидати за локални избори можат да бидат номинирани од регистрирани политички партии, коалиции или пак независни кандидати што се номинираат од страна на група граѓани. Тие мораат да обезбедат поддршка за својата кандидатура преку собирање подписи во зависност од големината на општината. Собирањето подписи трае 15 дена, а подписите можат да се даваат само од страна на регистрирани гласачи со живеалиште во дадената општина. Право на поднесување кандидатски листи за советници и кандидат за градоначалник, освен регистрираните политички партии, самостојно или во коалиции, имаат и независни граѓани, односно група избирачи. Но кога подносителот на листата на кандидати за членови на совет, односно листа на кандидат за градоначалник е група избирачи, потребно е да се соберат одреден број на подписи. Во општините до 10.000 жители се потребни најмалку 100 подписи од запишаните избирачи во заводот од избирачкиот список на општината, додека најмалку 450 за над 100.000 жители стои во избирачкиот законник. Кандидатите за членови на Советот и кандидатот за градоначалник може да биде предложен само во една листа. Називот на листата се означува со група избирачи и според почетната буква од името и презимето на подносителот на листата. Според изборниот законник, подписите за кандидирање се собираат пред службените лица на Министерството за правда на образец пропишан од Државната изборна комисија кој содржи име и презиме, постојано живеалиште, професија и единствен матичен број на предложените кандидати, како и име и презиме и единствен матичен број на избирачот кој го подпишува предлогот. Собирањето подписи започнува 15-тиот ден од денот на распишување на изборите и трае 15 дена. Секој избирач својот подпис може да го даде само за една листа за кандидати за членови на совет и кандидат за градоначалник. Избирачите кои ја поднесуваат листата треба да имаат избирачко право и постојано живеалиште на подрачјето на изборната единица општината. При поднесување на листата, кога подносителот е група избирачи, мора да ги достави и потребниот број на подписи. Листите овластените представници на предлагачите ги доставуваат до Обштинската изборна комисија најдоцна 35 дена пред денот на одржување на изборите. Обштинската изборна комисија по приемот на листата на кандидат, односно кандидати, утврдува дали истата е поднесена во утврдениот рок и составена во согласно со одредбите на законикот. Ако се утврди дека има неправилности, ќе се повика овластениот представник на подносителот на листата да ги отстрани во рокот 28 часа од приемот на листите. Доколку листата е поднесена во определениот рок и е составена во согласно со одредбите на изборниот законник, односно констатираните неправилности или пропусти, подносителите на листата ги отстраниле во рок утврден во ставот 2 од членот, поднесената листа Обштинската изборна комисија ќе ја потврди со решение. Но доколку листите се поднесени ненавремено, содржат неправилности, не се отстранети во предвидениот рок, поднесената листа ќе се отфрли со решение во рок од 24 часа од приемот на листата. Против решението може да се поднесе жалба до судот во рок од 24 часа од приемот на решението. Обштинската изборна комисија, утврдената единствена листа, веднаш ја доставува до Државната изборна комисија. Истата е должна да се огласи најдоцна 25 дена пред денот определен за одржување на изборите во сите населени места и на избирачките места во општините. Утврдените листи на кандидатите во општините во кои најмалку 20% од граѓаните зборуваат службен јазик различен од македонскиот се објавуваат покрај на македонски на службениот јазик и писмо што го употребуваат граѓаните во таа општина. Обштинската изборна комисија првичните резултати од изборите ги објавува во рокот 7 часа по завршување на изборите врз основа на податоците од избирачките одбори. Телевизија Плюс се обиде да добие повеќе информации за условите кои треба да ги исполнуваат граѓаните кои сакаат да поднесат независна кандидатура од подрачното оделение на Државната изборна комисија во градот, но оттаму најде на одговор од надлежните да го разгледаме изборниот законник и вебсајтот на институцијата или пак да се обратиме во Скопје.
Имавме големи обструкции со документацијата на земјоделските производители и затоа достигнаше исплатата на субвенциите. За 2016 година има нешто помалку од 15 милиони евра за кои се подготвени решенијата, вели министерот за земјоделство Николовски. Околу 50 милиони евра субвенции се исплатени последниве 2 месеци во земјоделството. За реализација остануваат неполни 15 милиони за кои решенијата се веќе подготвени. До крајот на месецот се очекува поддршката да биде префрлена во целост, соопшти министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Според него, повеќе се исплатят за останати обврски на место поддршка за тековната година. Информираше дека до крајот на годината, до 31 декември, ќе бидат исплатени дополнителни 6 милиони евра поддршка за млад земјоделец и за подигање нови повеќе годишни насади. Со програмата за 2017 година ќе се исплатат 2 милиони евра повеќе за насадите со пченица, исто толку и за лоза и овоштарите. Општина Куманово информира дека неделава ќе се изврши есенско третирање на јавните зелени површини во градот против крлежи. Надлежните од секторот за инспекцијски надвор им препорачуваат на граѓаните да не ги водат своите миленичиња на тие зелени површини поради нивната безбедност. Зависно од временските услови, во среда и четврток неделава предвидено е третирање на зелените јавни површини во градот како мерка во борба против крлежите, информираат од Општина Куманово. Цел на ваквиот третман е спречување на ширење заразни болести, каде како вектори се јавуваат истите. Сите третирани површини ќе бидат видно обележани. Не се препорачува подолг престој на третираните површини како за луѓе, така и за животни, особено во периодот непосредно по извршен третман, посочуваат надлежните од секторот за инспекцијски надзор. Тоа е есенски третман. Ние направивме како Општина Куманово пролетен третман, сега го вршиме есенски третман. Препороки за граѓаните е да во тие два дена не ги водат своите миленици на тие зеленоцветни површини поради нивна безбедност на животните со кои располагаат. Општина Куманово по препорака од Центар за јавно здравство ги врши превентивите кои треба да се завршат по препорак од истиот Центар за здравство, така да немаме пријави за такви нешто, инако крлежите се преносници на многу болести, па од таа причина Општина Куманово, како и секоја година, така и ова, ги прави тие третмани против крлежи. Освен инспекторите и лекарите препорачуваат граѓаните да бидат предпазливи при престој во природата, бидејќи крлежите најмногу ги има во трева, а истите многу почесто се лепат на животните. Надлежните велат дека крлежите може да бидат преносители на заразни болести, но објаснуваат дека повеќето од крлежите кај нас не се заразни и ретко се случува да има некоја посериозна последица по здравјето на каснатиот. Релативно крлежите не носат заразни болести, но за секој случај пациентите се испраќаат на инфективно одделение, каде што пациентите ги добиваат потребните совети. Во случај на каснување од крлеж, задолжителна е антитетаносна заштита, потенцираат лекарите. Инаку се препорачуваат и неколку корисни совети што смеат граѓаните да прават, а што не смеат во случај на убот од крлеж, доколку сакаат самите да го извадат од телото. Првин превентивно се советува да се направи само преглед по одредено поминато време на зелена површина. Задолжително се соблече целата облека и да се провери секој дел од телото пред огледало. Доколку се забележи каснување од крлеж, со обична пинцета може да се извлече крлежот кој не е многу длабоко навлезен во кожата. Важно е да се користат лесни и смирени движења за да не се оштети телото. За да се направи тоа попрецизно, може да се користи и лупа. Ако веќе се одлучите сами да го извадите крлежот, мора да внимавате да ја извадите и главата. Таа не смее да остане под кожа, затоа што на тој начин може да дојде до зараза. Најдобро е да си помогнете со дезинфицирана игла или да побарате совет од лекар пред да дојде до тоа. Никогаш не го премачкувајте крлежот со алкохол или масло, или пак да го палите затоа што сте слушнале дека така треба. Неговата ненадена смрт ќе предизвика празнење на телото и така лесно ќе се пренесе заразата, ако веќе ја има во него. И на крајот, крлежот никогаш не смеете да го допирате со голи раце, дури и откако ќе го извадите. Местото задолжително намачкајте го со антисептик. Во следните неколку часа следете ги сите промени на телото и можните симптоми. Според конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии за престојната студиска година, слободни се повеќе од 10.000 места. Запишувањето е во четврток и петок неделава. За редовните студенти годишната партиципација е 200 евра, а за модерните 400 евра.
Во четврток и петок неделава ќе биде пријавувањето за упис во прва година во академската 2017-2018 година на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Според конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии за предстојната студиска година, слободни се вкупно 10.818 места. Од нив 5.865 се за редовни студенти за кои годишната партиципација е 200 евра, 3.793 места се за редовни со кофинансирање на студиите со 400 евра годишно и 1160 за вонредни студенти кои исто така плаќаат 400 евра. Новина во конкурсот е укинувањето на дисперзираните студии. Оваа студиска година најмногу слободни места за запишување во прв семестар има на Природно-математичкиот факултет, вкупно 1115. По него следува Филозофскиот со 1095 места, а на трето место по број на слободни места е Економскиот факултет со 1050. На Филолошкиот факултет може да се запишат 981 студенти, на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство 940, на Факултетот за електротехника и информацијски технологии 650, на Машинскиот 640, на Правниот 720 слободни места, 335 слободни позиции на Градежниот факултет, на Технолошко-металуршкиот факултет 305, на Архитектонскиот 110 слободни места, а на Шумарскиот факултет може да се запишат вкупно 110 студенти. Кандидатите кои ќе го пропуштат првиот рок за пријавување оваа недела може да се пријават во вториот рок на 4 септември, а на факултетите на кои ќе има слободни места третиот рок за пријавување за упис е на 15 септември. Во конкурсот на УКИМ се наведени потребните документи и критериуми и услови за упис, меѓу кои е и положена државна матура. Пред пријавувањето во роковите утврдени со конкурсот, секој заинтересиран кандидат треба да се регистрира на upisi.ukim.mk и да ја пополни електронската пријава. Бројот кој што кандидатот автоматски го добил од системот за електронското пријавување треба да се внесе и во пријавата што се поднесува при пријавувањето за запишување. При пријавувањето за запишување на факултетите кандидатите поднесуваат пријава за запишување образец А1, електронска пријава, оригинални свидетелства од сите класови, документ за положена државна матура, извод од матична книга на родените, доказ за државјанство на Република Македонија, потврда за уплата со 300 денари на жиро сметката на факултетот за студиски програми за кои не се врши проверка на знаењата и умењата, односно 500 денари на жиро сметката на факултетот за студиски програми за кои се врши проверка на знаењата и умењата по еден предмет, 1000 денари на жиро сметката на факултетот за студиски програми за кои се врши проверка на знаењата и умењата по повеќе предмети на архитектонскиот факултет, факултетот за музичка уметност и факултетот за ликовни уметности, односно 1500 денари на Факултетот за драмски уметности. При запишувањето примените кандидати поднесуваат индекс, студентска легитимација и пријавни листови, три фотографии, потврда за уплатени 750 денари за информативни, информатички, културни и спортски активности на студентите на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Во јуни годинава се издадени 230 одобренија за градење, што е 16,1% помалку во однос на истиот месец од претходната година. Со нив е предвидена изградба на 927 станови со вкупна корисна површина од 68.433 метри квадратни. Предвидената вредност на објектите за кои се изведени одобренијата изнесува 3.806 милиарди денари, што е за 13,6% помалку во однос на ланскиот јуни. Според податоците на Државниот завод за статистика, од вкупниот број на издадени одобренија за градење, 158 или 68,7% се наменати за објекти од високо градба, 19 или 8,3% за објекти од ниско градба и 53, односно 23% за објекти од реконструкција. Кај 155 објекти, односно 67,4% како инвеститори, се јавуваат физички лица, а на 75 објекти, 32,6% инвеститори се деловни субјекти. Културно-информативниот центар на Србите во Македонија Спона и покрај тоа што остана без своја просторија, активно продолжува со работа. Тие во моментов работат на својот портал, организираат хуманитарни акции, книжевни работилници и слично, истакнаат длежните при гостувањето во емисијата Компаратив, која се емитува на српски јазик на Телевизија Плюс. Спона е у протеклих 3 години остала без подршке из матице на информативном делу, дакле без подршке за часописи и за сајт, али ние престајао
domet ovog portala, on je nastavio da radi, kao i ostale aktivnosti. Mi smo ostali bez prostorija, ali smo nastavili da i dalje predano radimo i obrađujemo književne radionice srpskih autora u Skoplju, nekoliko radionica organizovano i u Kumanovu i Tetovu. Bila je ideja da se ovakve književne radionice upriliči u ostalim gradovima po Makedoniji, ali nažalost nije bilo podrške, a taj zahvat je nama iziskivao dodatne troškove i napore koje nismo mogli da realizujemo, ali postoji želja i nada da će se to jednog dana realizovati. U međuvremenu, kažem, nastavljen je informativni domet na portalu. Organizovane su humanitarne akcije sa organizacijom Srbi za Srbe na teritoriji čitave Makedonije. Poslednja je završena juče. Biće uskoro izvešten na našem sajtu i portalu, a u planu je i nova. Jedna koja se tiče to vašeg regiona, jedna porodica je pomognuta u Mladom Nogoričinu, gradi se novo kupatilo za osmočelnu porodicu Spasića u Novom Selu. U najavi je od kraja avgusta novi ciklus radionica, znači do sada smo u ovih 5 godina radili književne radionice srpskih autora, novina je, od avgusta mjeseca radit ćemo makedonske autore prevedene na srpski. Znači, prvi autor je Tomislav Osmani sa romanom 21. U septembru će biti Risto Lazarov, zatim Aleksandar Prokopijev, Baševski, Isakovski pokojni. Možda će se javiti i neki drugi autori koji su manje znani, a koji su prevedeni. Ovo prevedeni kao neka kopča, kao neka spona, mogućnost da se i te prevodiračke tehnike razotkriju u tim radionicama, način čitanja ljudi, da li mladi razumiju srpski, da li ih čitaju na makedonskom, kako da življaju, da li su upoznati i tako. Pokušat ćemo da kroz ove radionice eto, dolovljimo tu tehniku i podstaknemo ljude da čitaju. Znači, taj kutak radionice sadrži nekih 15-20 redovnih čitalaca, ali nekada dođu i ljudi koji nisu vezani striktno za književnost, imamo odlične čitaoce u sferi stomatologa, umetnika, pijanista i tako. 19 likovni umetnici od Makedonije, Srbije, Romanije i Francije ki učestvuват на 43-та ликовна колонија Куманов 2017, која ќе започне утре во Меморијалниот центар Асном во Пелинце. Во Меморијалниот центар Асном во Пелинце утре започнува 43-та меѓународна ликовна колонија Куманово 2017. На колонијата која заеднички ја организираат Националната установа Музеј Куманово и Општина Куманово со поддршка на Министерството за култура ќе учествуваат 19 ликовни уметници од Македонија, Србија, Романија и Франција. Уметниците ќе работат во класичните техники на ликовно изразување, главно сликарство и скулптура. Во текот на 7-дневниот престој тие ќе ја посетат Мегалитската обсерваторија Кокино, како и бројните културно-историски обележја. За време на нивниот престој е предвидено да се одржи изложба на дела од минатогодишната продукција на колонијата во Домот на култура Кочо Рацин во Скопје. Интернационална по својот карактер, колонијата повеќе од 4 децении се одржува на различни локации, започнувајќи од манастирот Прокор Пчински, манастирот во Матејче, а последниве години во Пелинце. Колонијата Куманово е меѓу најстарите ликовни колонии во државава. До сега на неја учествувале над 400 уметници од светот, кои оставиле преку 1300 дела. Годинешнава колонија свечено ќе заврши на 22 август со изложба од новосоздадените дела. Откупот и продажбата на земјоделски производи во второто тримесечје од 2017 година се зголемени за 11,8% во споредба со истиот период од претходната година. При тоа, кај откупот на земјоделски производи од индивидуалните производители е забележано намалување за 8,4%, а кај продажбата на земјоделски производи од собствено производство има зголемување за 30,9%. Според податоците на Државниот завод за статистика, зголемувањето на откупот и продажба на земјоделски производи е забележено кај житата, индустријските растенија, фуражните растенија, овошјето, алкохолните пијалаци, добитокот, живината, јајцата и рибата. Намалување на откупот и продажбата има кај градинарските растенија, млекото и млечните производи. Месечната дистрибуција на вредност на откупот и продажбата на земјоделски производи покажува зголемување во сите 3 месеци од второто тримесечие. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево, дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 27 степени, а минималната 14. За утре метеоролозите најавуваат сончево време, ке дува северен ветер. Дневната температура ке достигне до 31 степен, додека утринската ке се намали до 16 степени Целзиусови.
Тоа беше сето за денешното издание на Дневникот. Благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.